Od sabota 1. septември почнува кампањата за бесплатна идентификација и регистрација на домашните миленици кучиња и мачки, што ќе трае до 31. март идната година или до потрошување на набавената количина од 100.000 микрочипови, ќе се спроведува по принципот прв дојден, прв услужен. За спроведување на кампањата, Агенцијата за храна и ветеринарство склучи договори со 135 ветеринарни друштва, кои ќе извршат бесплатна апликација на микрочипови кај домашни миленици и ќе ги внесат податоците во информативниот систем на Агенцијата. Собствениците ќе треба да платат само 120 денари за издавање на пасо за домашен миленик, што ќе може да го потребуваат при патување надвор од државата. Утре на веб страницата на агенцијата ќе биде објавена листата на ветеринарни друштва со кој е склучен договор, во кој ќе стојат телефонски броеви и електронската пошта на ветеринарното друштво, за да можат собствениците да стапат во контакт. Секој собственик има законска обврска да го микрочипира својот миленик и доколку тоа не го направи, предвидена е санкција од 30 евра во денарска противредност. По завршувањето на кампањата, агенцијата ќе спроведе зајакнати контроли за да провери дали собствениците извршиле идентификација и регистрација на нивните домашни миленици. Граѓаните кои нема да ја искористат бесплатната апликација за микрочипирање ќе треба да платат 800 денари само за микрочипот и дополнителни средства за апликацијата. Проверка дали некој домашно миленице е чипирано ќе се направи доколку биде заловено и однесено во прифатилиште. Доколку се утврди кој му е собственик, ќе се стапи во контакт со него, а доколку не било микрочипирано, ќе се плати казна од 50 до 75 евра. Микрочипирањето ќе помогне и при пронаоѓање на изгубени миленици, според проценките на Агенцијата за храна и ветеринарство, ќе придонеси за намалување на проблемот со кучињата скитници.